Почитувани гледачи, добро вечер, петок, 21 часот и 30 минути, термин резервиран за ново издание на дебатниот магазин Клик Плюс. Во понеделник почнува изборната кампања. Партиите ќе се обидат да освојат што повеќе гласови, ќе се обидат да ги убедат граѓаните зошто нивната опција е најдобра. Вечерва во Клик Плюс ќе анализираме дали изборите ќе понудат решение на проблемите на граѓаните или сепак ќе остане во полето на политичкиот маркетинг. Вечерва со мене се Магдалина Андоновска, комуниколог, добро вечер. Добро вечер. И Петрит Сарачини од невладината Цивил, добро вечер и за вас. Добро вечер. Ви благодарам што ја прифативте поканата да бидете дел од ова издание на Клик Плюс. Еве да почнеме од најновото, од најактуелното. Госпоѓо Андоновска, специјалното јавно обвинителство денеска отвори нов случај за кој што тврди дека Управата за безбедност и контраразузнавање, односно незините први луѓе, се организатори на прислушувањето на бројни граѓани, меѓу кои се и новинари, политичари и бизнисмени, а кои што бомби, така наречени бомби, ги објави опозицијата. Како го коментирате времето во кое што специјалното јавно обвинителство го објавува токму овој случај? Факт е дека Република Македонија добива избори сега како производ на политичката криза. Тие се вонредни и се продуцирани како ефект на политичката криза што беше во Република Македонија, чиј производ е еднакво и специјалното јавно обвинителство. Ако ги гледаме работите од аспект на работа на специјалното јавно обвинителство, не би можеле да најдеме допирна точка, затоа што тие не можат да го темпираат времето кога ќе излезат со нови информации. Предпоставувам дека нивните истраги водат во онаа насока кога ќе соберат доволен број на аргументи и докази да направат пресконференција и да известат јавноста на каков случај работат. Проблемот што предпоставувам дека ќе се јави кај повеќето политичари, предпоставувам најголем дел од оние од власта, бидејќи се тие во овој момент најзасегнати, е зошто токму сега и зошто токму врхушката на владеачката ВМРО-ДПМН. Ако ги гледате од аспект на политички маркетинг, несомнено дека ќе сватите дека постои некое совпаѓање, затоа што не се работи за еди кој си, туку се работи за врвот на политичката партија, која што во моментов заедно со опозицијата или поголемиот дел ја практикува власта. Меѓутоа, од она што можев да го слушнам на нивната пресконференција, можам да забележам дека беа напоменати првите имења на политичката партија ВМРО-ДПМН, меѓутоа не се само тие, тука се еден голем број на новинари, и што мене лично, што би рекол еден наш заеднички пријател, ни криви ни должни, и едно чудо други граѓани, кои што имале контакт со сите овие луѓе, и кои што разговарале, и кои што вечерва веројатно се преиспитуваат или може би го враќаат филмот во главата, со кого све разговарале и на која тема зборувале. Меѓутоа, за ова прашање предпоставувам дека јас не сум компетентна, не сум правник, за да можам да дадам некое свое мислење како понатаму ќе се развива оваа ситуација, но од политички маркетинг во јавноста секако дека ќе одекне како политички маркетинг, несомнено. Зашто токму на еден ден практично пред одржувањето на започнувањето на кампањата. Меѓутоа, од друга страна, веројатно, предпоставувам малку подоцна ќе зборуваме повеќе. Специјалното јавно обвинителство е дел од целиот проект на опозицијата во смисла на нивно, од една страна, нивно гледање на бомбите како стручни лица кои што треба да ги обработуваат, но од друга страна политички аспект на политичката партија СДСМ, чија што кампања до сега, значи ќе видиме како ќе биде стартот понатаму, што све ќе има во нивната кампања, меѓутоа до сега се одвива генерално во рамките на политичките бомби. Значи не можете, се извинувам, значи не можете да ги издвоите дека тоа не е маркетинг. Тоа е дефинитивно маркетинг, меѓутоа од друга страна, како што кажав, и специјалното јавно обвинителство е формирано и за таа цел и не би требало да се стави мораториум на нивната работа во текот на овие 20 дена. Господине Сарачини, денеска обвинителката Фатиме Фетај меѓу другото истакна дека и покрај обструкциите на нивната работа,
специјалното јавно обвинителство успеало за овие 3 недели чинам има од кога влегоа во УБК, кога ги бара материјалите, успеале да извадат докази со кои што тие тврдат дека УБК прислушувала. Потенцирањето на тоа дека имале обструкции, па еве ние успеавме сега да прибереме докази, дали, вашиот став го барам, дали не наведува дека може би има тука вистина кога владеачката ВМРО ДПМН обвинува дека зошто сега или зошто не каже како се прислушувало и така натаму и така натаму. Па видете, ние бевме сведоци дека пред неколку недели што се случуваше внатре во Министерството за внатрешни работи и бевме сведоци, гледавме и пред камери каков тип на обструкции беше применет од страна на некои лица во Министерството за внатрешни работи, пред се од дополнителниот заменик министер, од директорот на Бирото за јавна безбедност и од директорот на Управата за безбедност и контраразузнавање. Знаеме дека нели цело време имаше некакви оправдувања зошто на специјалното јавно обвинителство не му се дозволува пристап до просториите на Управата за безбедност и контраразузнавање. Знаеме дека дел од тоа беше, ајде да го парафразирам премиерот, делумно точно, дел од тоа беше неточно. Се сеќаваме дека господинот Чавков рече дека треба да дојде дека има пристап само Ериксон, потоа разбравме дека тоа не е вистина и така натаму и така натаму. Тоа дали е тоа политички маркетинг? Јас не се согласувам дека е политички маркетинг. Затоа што специјалното јавно обвинителство треба да си ја тера својата работа онака како што се развива или се одвива случајот. Пред неколку недели бевме сведоци дека обвинителките влегоа во Управата за безбедност и разузнавање, се соочија со обструкции, процесот врвеше онака како што врвеше, тие на крајот добија материјал и веројатно сега после тие неколку недели колку што им требало на нив да направат анализа на тој материјал, да ги приберат доказите, да ги систематизираат и нормално е дека и јавноста очекуваше после тој молк од неколку недели, а пред тоа интензивно бавење на јавноста и информирање на јавноста околу тоа што се случува околу влезот на јавното обвинителство, на специјалното јавно обвинителство во МВР, да дознаеме кој е резултатот од таа истрага. И еве денес го дознавме резултатот. Да се подсетиме дека во тој период кога се случуваше целата ѓурултија околу влезот на специјалното јавно обвинителство во УБК, ние имавме приведување на еден од истражителите на СЈО. Имавме, значи, обструкциите, не е дека обвинителката Фета излегува и сега не знаеме кои се обструкциите. Ги видовме обструкциите. Имаше обструкции. Јас се надевам дека понатаму процесот ќе се одвива онака како што би требало да се одвива во секоја нормална држава. СЈО да си ја тера својата работа, овој случај да заврши на суд да се изложат доказите, одбраната на осомничените да има право да ги инспектира тие докази, да ја приложи одбраната и на крајот судот, дај Боже да пресуди правично, фер, непристрасно, дали, кој, како и на каков начин прислушувал во земја. Тоа што го дознавме, дека над 5000 телефони, 5800 и нешто, како беше бројката дека биле прислушувани, е страшен податок за било кое демократско општество. Со тоа што ни го соопшти, СЈО паднаа во вода лагите кои што ги слушавме цело ова време, дека тоа биле некои странски служби, некои жолти комбиња, некои сателити, некои ваму-таму, значи целата таа конструкција со која што луѓето од владеачката партија ја замајуваа јавноста, очигледно не е вистина, а сега би сакале ние како јавност да ја дознаеме вистината. Вистината ќе ја дознаеме веројатно кога ќе почне судскиот процес. Јас прогнозирам дека ништо од ова нема, како што нели благовремено се произнесо во јавноста, дека судски процеси поврзани со тоа што го работи специјалното јавно обвинителство, ние нема да имаме до 11 декември. Гледаме дека се одложи судењето за пут, се одложуваат судења поврзани со бомбите, тие ќе следуваат од кога ќе завршиме со изборниот процес.
Можеби тоа можеби тоа некој го смета дека не е добро, но сметам дека е добро затоа што кампањата сега граѓаните треба да се фокусираат на кампањата и да видат каква е понудата која што се дава на маса. Ке видиме за понудата, меѓутоа само уште кратко. Не се согласувате, госпоѓа Андоновска, не се зошто? согласувам. Јас останувам на ставот дека специјалното јавно обвинителство за неговото формирање, се извинувам, за неговото формирање дале согласност сите 4 релевантни политички партии. Значи не станува збор за негово обстанување или прекинување на неговата работа. Мислам дека, како што кажа колегата, нема да има судски исход до изборите. И затоа мислам дека во овие денови на политичка кампања и не би требало да има воопшто таков тип на пресови со кои што ќе се зборува. Мислам дека 20 дена не значат ништо посебно за после 20 дена да продолжи специјалното обвинителство и со пресконференции на кои што ќе ги соопштува своите докази. Меѓутоа, не мислам дека е добро во овие 20 дена политичка кампања, затоа што тоа дефинитивно ќе се смета за политички маркетинг, што е лошо за СДСМ, бидејќи ќе отвори врата за ВМРО ДПМН да го обвинуваат дека помага во кампањата на СДСМ. Колку и да работат на вистина според своји докази и релевантни информации кои што до тој момент ги собрале. Токму тоа ми е прашањето, па ќе идеме дел по дел да анализираме од она што барем го знаеме за понудата на партиите. Господине Сарачини, велите во демократско општество не треба да биде важно што работи и кога го работи обвинителството некој предмет. Во ред. Се согласувате и двајцата и вие, госпоѓа Андоновска, дека не треба во овој период да има судски случаи за кажување или вие велите пресконференции. Токму тоа е прашањето. Ако не е маркетинг, ако специјалното јавно обвинителство си ја работи својата работа, тогаш зошто да не има судски случаи? Зошто да не поднесе сега кривична пријава? Зошто само да го обелодени дека отвара истрага? И ова што велите вие, господине Сарачини, беше многу транспарентно. Да, беше транспарентно и се обидува да биде транспарентно специјалното обвинителство, меѓутоа факт е дека денеска, за разлика од другите предмети кога ги обелоденува во јавност, ова што го вели и владеачката ВМРО, вели специјалната јавна обвинителка не објаснила како председател на ВМРО Никола Груевски, тогашниот директор Рубака Мјалков и сите останати функционери на ВМРО биле луѓето кои биле најприслушувани. Тоа денеска не го слушнавме. Па видете, затоа ве прашувам. Тезата е дека тезата што ја пласира ВМРО ДПМН во јавноста е дека ете тоа што го објави опозицијата, ние слушнавме само разговори за власта, а не слушнавме разговори за опозицијата. Па ставете се опозицијата на опозицијата. Сепак имаше на почетокот некои разговори кои што ги објави опозицијата за кај што разговараат заев со Шекеринска, па заев со својата ќерка и така натаму. Значи имало такви разговори. Втората работа е дека јас мислам дека тоа што го добила СДСМ од свиркачите внатре во УБК, тие материјали, се само дел од материјалите. Значи не верувам дека добиле се. Кој знае што се има или имало на тие сервери, бидејќи машините се уништени, не можеме да знаеме дали целиот тој материјал е некаде, дали е се уште во УБК, дали е можеби некои хард дискови се во посед сега и на некои други политички фактори. Јас сум, ќе бидам храбар да прогнозирам дека дел од тие материјали во кои што ги има гласовите на луѓето од опозицијата, ќе ги слушнеме за време на кампањата и ќе ги слушнеме тоа во онаа форма во која што ја видовме снимката од кабинетот на премиерот, каде што поранешниот премиер, каде што тој разговара со лидерот на опозицијата. Таа е нелегална снимка. Таа снимка се појави на некој YouTube профил и таа снимка ја виде целата македонска јавност. Тие снимки ќе се појавуваат. Моја претпоставка и моја прогноза е дека ќе има такви снимки и дека потоа медиумите блиски до власта ќе ги преземат, ќе ги засилат, ќе ги пласираат на најсилен можен начин во кампањата и тоа ќе биде, но тоа нема да биде условно речено нема да биде
некоја од владеачките партии, ќе биде некој човек, некој профил и така натаму. Затоа ве прашувам, господине Срчини, како се тоа ќе влие врз гласачите? Доаѓаат избори за кои што, ако сите досега биле историски, клучни, важни или не знам какви, не знам дали ќе се согласите со мене, ова на вистина ќе бидат сериозно важни избори за оваа држава. Ние ќе имаме Како валка се тоа што на го кампања. разговараме досега овие десетина минути ќе влие врз тие гласачи на 11 декември, сите ние треба да размислиме дали ќе гласаме за кого, како 11 декември треба нешто да направиме. Мислам дека кампањата онака како што се одвива нема да им понуди на гласачите информиран избор, што е еден од критериумите на Венецијанската комисија. Ако го Значи, додадеме и се тоа што се случува со обвинителството специјално. Мислам дека формално тоа што ќе биде дискурс на двата доминантни политички субјекти на политичката сцена ќе биде позитивна кампања, формално. Они ќе одат по митинзи, по дебати, по ова, по она, ќе нудат тоа што има да го понудат и што го напишале во своите програми. Црната кампања ќе се одвива преку пиар тимовите и преку медиумите блиски до едната или до другата страна. Тоа ќе бидат двата лоста на кампањата. Мислам дека со тоа е веројатно како пиар стратези можеме да се согласиме дека политичарите во оваа кампања ќе се обидат да си го сочуваат позитивниот имидж, дека они ќе зборуваат позитивни работи, а валканата работа ќе ја прави некој друг. Во целата таа ѓурултија јас не сум спремен да се опкладам дека граѓаните ќе добијат вистинска информација. Не само за понудата, во ред дека има програми, можеме да прочитаме која е понудата. Тоа што треба да го добиеме преку медиумите е да новинарите, уредништвата да влезат во таа понуда, да видат што се нуди и што од тоа е остварливо, нели, да седнат експерти, луѓе, дали во економија, дали во земјоделие, дали во образование, здравство и така натаму, да анализираат и да расчленат дали тоа што се нуди е остварливо, реално, мерливо и така натаму. Тоа е тоа што би требало да го добиеме во овие 20 дена. За жал, како и секогаш, црната кампања ќе доминира, ние повеќе како јавност ќе се бавиме со црните работи на едната или на другата страна и затоа тврдам дека и овој пат, како и многу кампањи до сега и како и многу изборни циклуси до сега, граѓаните нема да добијат, нема да може да си го остварат своето право на информиран избор. Треба да излеземе еднаш од оваа матрица и да добиеме конечно кампањи каде што ќе разговараме за понудите, а не за валканите работи на едната или на другата страна. Госпоѓа Андоновска, еве почнувајќи од специјалното јавно обвинителство, така го почнавме разговорот, преку соопштенијата на политичките партии, секојдневно сме бомбардирани соопштение на соопштение, не знам, демант на демант, па демантот на демантот и така натаму. Како ова ќе влие, пред се за специјалното обвинителство беше прашањето, како ова ќе влие на почетокот на кампањата? Врз гласачите, ние што всушност треба да го дадат глас, односно партиите ги молат за нивниот глас. Се согласувам со колегата дека треба да имаме кампањи, веќе е време, да имаме кампањи во кои што не само медиумите, туку и ние граѓаните ќе зборуваме за политичките програми за програмите на политичките партии, од аспект на тоа како секој од нас поединечно може да се најде во таа програма. Во крајна линија и ВМРО, ДПМН и СДСМ веќе го надмина моментот на политички партии со идеологија. Таа веќе релативно и воопшто и не функционира. И сега се ставени двете политички партии во она што треба да бидат во својство на граѓаните и треба да во своите програми да прават такви проекти со кои што ќе го привлечат моето внимание како граѓанин. Значи, без да ме интересира која политичка партија, за која политичка партија станува, туку да ме интересира проектот што тие го нудат, а кој што мене ми се чини мощно интересен, односно мене ми се чини дека е тој добар за мојот раст во професијата, во домот или сеедно. Такви проекти не велам дека политичките партии во своите програми немаат. Меѓутоа, многу малку за време на кампањата се зборува за тие програми.
Оваа кампања воопшто нема да се зборува. Ама 100% сум сигурна, ако до претходните избори и нешто се напоменувало, во оваа кампања сигурна сум дека нема да се зборува, затоа што оваа кампања мислам дека ќе биде највалканата што сме имале до сега. Не се само бомбите во прашање. Бомбите како момент кој што на проектот на СДСМ наречен Вистина за Македонија, во кој што факт е дека слушнавме разговори кои што имаат мощна експлицитна содржина, кој што асоцира на криминал, асоцира на неморал. Сето тоа многу влијае кај граѓаните. Неморалот особено. Често пати граѓаните мислат дека јавноста претпоставува мисли дека криминалот има најголемо влијание. Да не се лажеме, ова е сепак патриархално општество. Неморалот има мощно високо мислење овде. Семејството, домот, тие се мощно важни. Меѓутоа најфотографиран политичар беше заменикот министер за труд и социјала после се тоа што му се случи, без да навлегуваме во неговата вина или невина, беше најфотографиран на конгресот на ВМРО ДПМН. Може би тоа ќе биде и позитивна кампања за... Па може би, веројатно, може би не, сигурно не е фотографирана туку така. Наспроти ова што го зборувате за моралот и неморалот во политиката. Веројатно ќе биде таа точка сигурно присутна, затоа што, како што кажав, во разговорите имате мощни неморални разговори. Секој од нас, да се разбереме, кога зборува на телефон, не претпоставува дека може би се шегуваме, ние не слушаме и слично, тоа сите сме го правеле, меѓутоа длабоко во себе веројатно не сме размислувале дека навистина може да бидеме прислушувани, а веројатно најмалку размислувале врвот во ВМРО ДПМН. Слушаме дека, денеска барем слушнавме дека прислушуване е Гордана Јанкуловска, дека прислушуване... Замислете министерот. Ама замислете министерот за внатрешни работи е прислушуван. Под чија капа е всушност прислушувањето. Надлежноста. Така да и кога таа не размислува со кого, секако дека си дозволува да има малку послободен разговор, избор на зборови, кои што кога ќе го слушнете од страна делува фрапантно. Делува шокантно, затоа што политичарите треба да бидат личности на кои што ние треба да се огледуваме граѓаните. Тие треба да ни бидат репер и за зборување, и за изглед, да не зборуваме за работа, бидејќи работата што тие работат всушност е нештото кое што го прават за нас да биде добро, бидејќи тие треба да бидат во својство на граѓаните. Ние ги избираме, не ни избираат тие нас. Така да ќе имаме многу валкана кампања, не само за разговорите. Ќе имаме кампања во кој што сигурна сум дека бомбите нема да исчезнат. Напротив, може би нема да бидат присутни, може би и ќе бидат. Не знам каква е стратегијата на Социјалдемократскиот сојуз, може би некој парче ќе ги користи во своите спотови. Такво нешто имавме можност да видиме, меѓутоа сигурна сум дека онаму во оние медиуми како порталите каде што се помалку подложни на мониторинг од страна на адхок телото и сите други тела задолжени за медиумите, ќе има некоја веројатно поголема слобода, па ќе можеме да видиме и од бомбите. И тие ќе делуваат фрапантно кај граѓаните, да не се лажеме. Сега како ВМРО ДПМН ќе одговори на сето тоа е сосем друго прашање. Токму затоа во овој прв дел, пред да преминеме на конкретни изјави и постапки на политичарите, господине Сарачини, токму ова што го збориме, морал, неморал, сите сме луѓе, па дури политичарите, на секого може да му се најде грешка. Во таа смисла, се тоа валкана кампања за која што и двајцата сте убедени дека ќе има, ги спомнавте пиар тимовите и стратегиите на партиите. Колку пиар тимовите ќе успеат таа црна слика да ја направат бела и да ги убедат гласачите да гласаат за ова или за она партија. Колку улогата на пиар тимовите во партиите ќе биде клучна или нема да биде клучна во крајните резултати. Но пред да ви одговорам, би сакал едно нешто да адресирам. Не знам дали се сеќавате на разговори некои што беа објавени, кај што се слушаше гласот на поранешниот премиер Груевски, каде што тој зборуваше во шифри. Зошто би зборувал во шифри Груевски? Нели, дајте му тендер на оној Ибица и така натаму.
Значи Мислите човекот дека свесен бил дека бил прислушуван? па сега чим зборува во шифри, кога е премиер на една држава, кој би можел да знае кој прислушкува во една држава ако не знае премиерот? Па денеска слушнавме дека само тој не бил прислушуван. Да, ама кога зборел со луѓе кои што знаел Да, дека биле се закажани, прислушувани, нели, бидејќи он знаел кој од неговиот тим. Нормално, вие кога воспоставувате систем на целосна контрола врз институциите и врз општеството, вие сакате да слушате дали тие кои што работат за вас, работат само за вас или си пикаат нешто во своето джепче и работат малку и за себе. Така функционира тоа. Ние кој ја читал 1984 на Орвел, која за жал требаше да биде книга, ама стана прирачник за многу политички елити на секаде низ светот. Вие можете да видите како функционира тој систем на контрола. Никој не е исклучен од тој систем на контрола. Дури оние кои што се во врвот на партијата не се исклучени. Да не забораваме и на други максими. Држете ги пријателите блиску, но држете ги непријателите уште поблиску. Значи, кога сакате да воспоставите систем на тотална контрола, тука нема доверба. Довербата може да биде само во еден многу тесен круг на луѓе. Ние не слушнавме разговори прислушувани единствено помеѓу шефот на УБК и премиерот, помеѓу двајцата братучеди. Помеѓу нив со други луѓе кои што биле прислушувани и биле во системот, слушнавме. И слушнавме како премиерот кога разговара со тие луѓе зборува во шифри. Тоа мене ми говори доволно, ми дава индиција дека човекот знаел дека се прислушува. И се улогата на пиар агенциите? Доколку мислел дека го прислушува некоја странска, тајна служба. Ние знаеме што направи Ангела Меркел кога дозна дека е прислушувана или дека не од страна на нас. Така, тоа излезе веднаш во јавност и ја направи голема работата. Доколку беше така случајот, зошто Груевски место да збори во шифри не излезе во јавност, тогаш кога знаел и да рече луѓе граѓани на Република Македонија, вашиот премиер е прислушуван од странски тајни служби. Туку тоа го направи од кога веќе јавноста дозна дека се прислушува. Така да јас малку сум скептик околу целата таа теза дека не знаеле, па се објави многу од функционерите на власта, а ништо од опозицијата. Нормално дека е опортуно за СДСМ како политичка опозиција да ги пласира работите што црните работи за својот опонент. Знаеме дека една од бомбите, која што мислам дека беше објавена не од СДСМ, туку од еден помал коалиционен партнер, таму слушнавме и некои други работи, кои што извадија некои валканици пак од опозицијата. Тука ќе се вртиме во круг, господине Сарачини. Владеачката партија најави дека ќе пушта бомби за опозицијата, дека и таа има валкани. Нормално дека има. Да речеме, ако тортата била волкава, СДСМ добил од свиркачите волку, ама тортата цела секако дека ја има тие што наредиле прислушување. Според моје мислење, тоа се клучните, врвот на ВМРО-ДПМН, луѓето кои што беа и формален и неформален врв на се што постои во нашата држава во овие 10 години. Дали добро ве разбирам, ова значи дека тоа ќе биде централна, најважна алатка, најмокна алатка на партиите да играат со свеста на граѓаните за на 11 декември да можно да биде доколку почне тоа со некаде да видиме на YouTube некоја снимка од посебна истражна мерка или така натаму. Сосем е можно да има таков контраодговор од СДСМ, бидејќи ќе објават, вие објавувате, сега и ние ќе ви бомба контрабомба. Можно е да влеземе во таков дискус. Реалниот живот, земјоделие, образование, здравство да ги заборавиме во оваа кампања. Не би требало да се заборави. Не би требало, ама не исклучуваме можноста да се случат такви бомби. Само да потсетам дека вчера или завчера, не знам точно, имавме на Фейсбук после прилогот на Ал Джазира за Халкидики и станот и така натаму, кој што мене лично ми е прилично наивна приказната.
Меѓутоа факт е дека таа приказна беше, тој прилог беше многу гледан И зошто токму сега? и зошто токму сега е пуштен и во остави самиот прилог беше поприлично симптоматично, да кажеме професионално создаден, затоа што не ги открива имињата, а јавноста кој ќе види некој таков сака да знае за кого се однесува. А тој е поприлично веројатно остави простор да мислиме дека е целата врхушка замината Или е во тоа тој став. стратегија за замањување Така на... да сакам да се надоврзам на мислењето на колегата, да, дека може да има бомби и дека може да има контрабомби. А тука главната улога според мене ќе одиграат порталите, затоа што другите медиуми не можат, законски не се возможни. Меѓутоа треба да се свати конечно, мислам дека на овие избори конечно веќе ќе се свати силата, моќта на медиумите, новите медиуми, социјалните мрежи. Мислам дека во Република Македонија поголем дел, зашто политичките партии, веројатно нивните пиар тимови не им ја сопштуваат вистинската бројка, колку многу се моќни социјалните мрежи, односно Facebook мрежата. Неверојатно е моќна. И не постои некој што нема во држава Facebook и кој што не може да отиде на YouTube или не може да види нешто. Мислите дека ќе има сериозно влијание во Како информација ви го резултати? кажам, се извинувам, како информација колку е тоа моќно, кога се појави бомбите и кога беше вистината за Македонија, ВМРО ДПМН, ако се сеќавате, имаше еден контраофанзива, условно речено, во кој што тогаш барем зборуваше дека се тоа сечени, лепени и монтирани и така натаму. Главните бомби ги пренесоа практично дел од медиумите, сосема еден мал дел од медиумите, меѓутоа главно ги пренесоа порталите. После една година истражувањата покажуваат дека тие после една година се пуштани по сите чајджилници, по сите друштва каде што се собираат. Значи тоа е нешто што вие не можете да го сопрете. Така и со Facebook мрежата. Вие не можете да забраните некој да пушта некоја таква информација, па макар и да забраните за после 20 Па ни на минути телевизија не можете да забраните, ниту на радио, без оглед што се радиодифузери и без оглед Видите, со закон, што Да, има меѓутоа имаат поприлично законски ограничувања за разлика од порталите, ако колега, излезе мора да во видите. јавност, Тоа не може да се сопре, тоа ако е факт. излезе на YouTube, значи кажете Затоа ми со кажувам. кој закон мене, доколку сум уредник Не на зборувам за некој YouTube. радиодифузер, јас да бидам зборувам за уредник YouTube. во некој радиодифузер, да видам Ке се во представи. кампањата да се објави бомба негде на YouTube, кој може Мислите да ми дека забрани тоа да ја ќе- објави? Имате законски образование. Не е точно, не е точно, извинете. Иманентно е, Има иманентна е телото кој слободата. што ги мери. Извинете, јас сум има секогаш на страната има на слободата, закони, да се разбереме. ама има и Устав на Република Македонија кој што ја забранува цензурата. Има и Конвенција за човекови права, чишто Не го потписник е спорам Македонија. тоа, меѓутоа сепак, и товарот ќе биде апсолутно на медиумот. никој не може да му забрани на медиумот, доколку веќе информацијата излезе во јавност, да ја Секако дека објави. има право да ја превземе, меѓутоа сепак постои страф кај дифузерите какви последици ќе имаат од објавувањето. Го имаме адхок телото, ги имаат сите можни моратории. Никакви Има последици. страф. Никакви Верувајте ми дека има последици. страф. Јас би сакала све да објавуваат, затоа што граѓаните треба све да видат. Треба све да слушнат. Лично мене ако ме прашуваат. Треба се да објавуваат. И лично мене ако ме прашувате, секој можен прес треба да го дават оригинално на телевизиите. Не да биде тоа парче кое што новинарот одлучил самиот да го пушти тоа парче, се треба да објавуваат. Меѓутоа ограничувањата им се Во таа смисла ќе таа- ве прашував, еве веќе ги начинавме медиумите. Господине Сарачини, токму сега тоа ќе ве прашував. Мислите ли дека медиумите, чувствувајќи се доволно моќни затоа што, еве не знам, имаат поддршка од власта, или оние што колку толку какви такви медиуми, социјалните мрежи, влијанието на социјалните мрежи, каде што опозицијата ја гледа својата прилика да го каже тоа што има да го каже, ќе го искористат овој условно речено трик дека кога нешто ќе излезе во јавност на друго место, јас како медиум имам право да го пренесам како извор Не што знам веќе дали било се објавено. сеќавате дека кога почнаа Ќе го бомбите, користат тоа медиумите? кога почнаа бомбите, републичкиот јавен обвинител Зврлевски излезе и рече не може да објавувате нелегално снимени и дека тоа може да се гони. Се сеќавате дека дојде еден човек од State Department-от
кој што Елаја Джонс, мислам, не ми текнува сега на името, рече дека once it's public. Кога е јавно е јавно. Да подсетиме, Соединетите Американски држави во случајот кој што нели беше кај нив, случајот Сноуден и објавувањето на нивните бомби на WikiLeaks, не ги гони Нью Йорк Таймс, ниту Гардијан, го гони Сноуден, го гони свиркачот, тој што издал државна тајна. Тука да не заборавиме уште една работа, не се работи за легално прислушување, како што дознавме и од пресконференцијата, имало можеби за одреден круг на луѓе, имало налози судски, но тие налози биле за одреден период да се прислушуваат тие луѓе, но тоа прислушување продолжило нелегално. Да, се согласувам дека е така. А да не забораваме дека има и луѓе за кои што, како што слушнавме од обвинителките, дека имало луѓе кои што без налог биле прислушувани. И сега што правиме со тие работи? Сакам да ме прашам, дали тоа нема да биде уште една алатка, дали на опозицијата, дали на власта, секој преку медиумите, преку кој што мисли дека ќе може да допре до гласачите, да ја тера оваа кампања што се чини повеќе интересна за луѓето, наместо да се фокусира реално, не знам, дали имаме доволно добиток за да одгледуваме, дали ќе се прехраниме, така. дали ќе имаме апарати во здравството утре, или дали ќе ни се случуваат нови тамари и така натака. Тоа ми беше прашањето. Јас не очекувам опозицијата прва да пушти крв. Условно речено со такви снимки. Но доколку тоа се дојде од партиите на власта, сметам дека ќе има контраодговор. Ќе возвратат. Сметам дека, сега тоа е моje мислење, што се однесува до кампањата, доколку таа отиде во таа насока, тогаш ние на вистина нема да имаме тоа што го кажав, информиран избор на граѓаните за понудата, за да можат тие свесно и информирано да гласат за онаа опција која што ја преферираат. Исто така, сега не знам дали е во контекст на оваа тема што ја разговараме, дека оваа кампања се соочува и со многу други ризици. Ризик од насилство, ризик од меѓуетнички тензии, ризик од многу други аспекти кои што можат да го оптоварат целиот овој процес. Дури спремен сум да прогнозирам дека доколку почнат такви работи да се случуваат, може и да се случи повторно да се одложат изборите. Можно е да се случи. Јас се надевам и на вистина, моја желба е ние на 11 декември да имаме избори, затоа што оваа ситуација е неиздржлива. Ние веќе помина безмалку 2 години, ако сметаме, нели, февруари беа објавени бомбите, но лидерот на опозицијата кажа, нели, веќе од 5 месеци пред тоа, он кажа дека има снимки и дека сака техничка влада, па влезе во некакви преговори со тогашниот премиер, па од кој што, нели, излегува потоа и снимки на YouTube како тие двајцата преговарале. Значи, ние 2 години и повеќе се бавиме со оваа тема. Кому му одговара ова повеќе, господине Сарачини? Барем ова досега што го гледаме, до понеделник што ќе се случува, после ќе видиме што ќе се случува. Мислам дека кулминацијата на гневот на граѓаните од тоа што го слушнаа веќе помина. Секое понатамошно одложување на изборите и одговара на власта. Не, велам ова што досега се случува апропо муабетот за кампањава. Сите овие потези на партиите што ги прават, СЈО, социјални мрежи, одвлекување од реалните проблеми. Па партиите не верувам дека прават нешто со СЈО, ама сите, велам, во ред, тоа е ваше мислење. Велам, на кого повеќе досега му одговара, на власта или на опозицијата? Ваквите маневри политички. Зависи за кој маневар се работи. Мислам дека и двете партии играат на теренот во однос на тоа што е тема актуелна. И се обидуваат да ги спинуваат работите во сопствена корист. Сега тоа е, нели, политичка игра, нормално е дека политиката не е чиста работа, така? Да беше таква каква што во идеални услови би требало таа да изгледа. Ние немаше воопшто да се доведеме како држава во оваа ситуација. За жал, нашите политички елити се мощне незрели, би рекол, и неодговорни кон сопствените граѓани и сопствената држава. Ве молам, господја Андоновска, само кусо и вие за ова прашање. Ќе одиме на реклами, па после продолжуваме истото прашање за вас. Значи, би сакала претходно да се надоврзам за социјалните мрежи, за евентуалните
информации кои што би можеле да излегуваат. Велам дека тие сигурна сум дека нема да престанат, како што кажав, ќе ги емитуваат порталите. Проблемот би настанал кога би можеле да видиме некои видео снимки или слушани разговори, кои што досега не сме имале можност, а така некое непознато лице ги пушти на YouTube и ги даде. Се разбира, медиумите ќе го Само преземат, мала ако интервенција. има. Ние имавме од кога се донесе законот со кој што се забранува објавување на нови бомби, ние имавме други снимки, така, Значи јас кои што тоа се не го објавија во исклучувам јавност. дека нема да се Одговорност нема случува. за тоа. Не го исклучувам дека такво нешто нема да се случува. Баш напротив, мислам дека ќе продолжи таа приказна и понатаму. Она што го зборувате за проектите, за земјоделието, за така натаму, тоа ќе го има, но знаете каде ќе го има? Тоа ќе го има на митинзите, во кои што ќе се обраќаат политичките партии секоја пред своето членство и своите симпатизери. И тие пред своето членство и симпатизери нормално ќе ги соопштуваат програмите што имаат намера да ги спроведат во наредните 4 години. Веројатно и на дебати ќе го има вака, нели, кој што така да, ВМРО ДПМН предпоставувам дека ќе биде во позиција да соопштува што све направивме за овие 10 години, а Социјалдемократскиот сојуз што имаме намера да направиме во наредните 4 години. Се разбира, измеѓу ќе има и праќање на пораки Груевски на Заев или Заев на Груевски, тоа е многу логично е. Затоа и постојат тие мотинзите, затоа и треба. Затоа ќе бидат во една изборна единица. Ќе видиме што ќе се Па случува. да, четворката е како што знаеме најинтересната. Ќе биде веројатно најинтересна. Најинтересната, особено што таму се и бившиот директор на Управата за безбедност, односно на Дирекцијата за безбедност, тогаш и контра за разузнавање, и секако Лјупчо Георгиевски, кој што сериозно може, ако сака, да ги помати сметките, но за тоа предпоставувам Да, подоцна. после рекламите, да се одмориме со пауза за реклами. Почитувани гледачи, останете со нас, следува пауза за реклами. Се враќаме повторно во студиото, почитувани гледачи, ја продолжуваме дебатата, да видиме, ќе се задржиме се на конкретни изјави и конкретни постапки на политичарите, да видиме што ќе донесат, како ќе не убедат и дали тоа што го кажуваат е реално или не е реално. Госпоѓа Андоновска, деновиве низ Скопје може да се забележи плаката на лидерот на ДУИ Али Ахмети, облечен во маскирно дело, веројатно сака да ги подсети нашите сограѓани албанци дека тој е човекот што војувал за нив, кој што им ги донел правата за кои што се бореле или им не достигале, или им недостасуваат на албанците во Македонија. А од друга страна, имаме во село Љуботен, односно во изборна единица 2, кандидат за пратеник е Јохан Тарчуловски, кај македонците херој, кај албанците веројатно воен злосторник. Нека албанците, само тој е осуден воен злосторник од трибуналот во Хаг. Тоа е факт. Така? Тоа е факт. Добро. Еве уште едни конкретни постапки на политичарите. Овој пат зборуваме за една многу чувствителна тема, тоа се етничките односи, меѓуетничките односи, ако сакате. Како вие го оценувате овој потек? Па, ќе политичари? започнам со портретот на лидерот на ДУИ Али Ахмети, кој што мене ми изгледа бескрајно смешен. И не знам кој бил тој маркетинг тим и кој бил тој пиар тим кој што му предложил дека такво нешто треба да сними и така треба да изгледа. Значи, Али Ахмети од 2001 година до сега, односно неговата политичка партија, е власт во оваа држава. 15 години е власт во државата. Да не заборавиме дека не е само коалиционен партнер на ВМРО ДПМН, туку пред тоа беше и на СДСМ. Добри 15 години. И ако сега излегува во униформа, тогаш 2001 година беше лидер на таа негова организација ОНА. И логично беше да изгледа во баскирната униформа. Меѓутоа, тој подосна се ребрендираше, стана лидер на политичка партија,
влезе во собранието, влезе во власта, како што реков, 15 години. Ако сега се уште се појавува во маскирна униформа, тоа зборува за него дека тој не направил никаков напредок кај себе прво. Останал на собственото ниво на кој што бил. Ма ќе го Ако разберат лидерот, граѓаните што го зборуваат. ако лидерот е во на истото ниво, тоа значи дека дефинитивно си ја навредува и собствената партија, во која што јас тврдам дека има добри кадри. И во овие години се покажале дел од нив како извредно добри кадри. Меѓутоа, да се враќаш назад е страшно. Тоа зборува за неговиот ненапредок. Сега, ако зборуваме од политички маркетинг, веројатно враќањето во униформата е да разбуди едни поинакви чувства кај еден дел од своите гласачи, кои што биле дел од таа група ОНА, кои што веројатно го напуштиле во изминативе години, бидејќи предпоставувам дека се незадоволни од неговата работа во текот на овие 15 години, можеби не го дал максимумот од она што тие можеби го барале од него, па сега начинот на кој што треба да им се додвори повторно како лидер. Повторно како лидер на една формација, не како лидер на политичка партија. Затоа велам, тоа е негово враќање назад. Но од друга страна, моја предпоставка е, нека ме поправи колегата, бидејќи мислам дека е поупатен во тоа, поприлично е раздрмано местото на неговото место на политичката сцена. Јас не велам дека Дуи се наоѓа во сериозна политичка криза. Таа е сепак сериозна политичка партија која што ќе направи добар скор на изборите. Но да не заборавиме дека во последниве години се појавија и други политички партии и движења кои што сериозно му се спротиставија на неговата политика и на неговото владење. Дали со тоа, со униформата сака да им се додвори, да им каже не, тие не се вистинските, јас сум тој, да не заборавите. Веројатно си го бара членството и гласачите назад, што мислам дека малку ќе му биде потешко да ги врати. А кандидати како Јохан Тарчуловски? Кандидати како Јохан Тарчуловски, според мене, не треба да се најдат на пратеничката листа. Зошто? Тој е херој кај македонците, да се разбереме. Дефинитивно е херој кој што бил долги години во Хаг за Македонија и така натаму. И е добитна комбинација на партијата која што го кандидира? Апсолутно е добитна комбинација, како што еднакво мислам дека е добитна комбинација појавувањето на Љубе Бошковски назад. Но за Љубе Бошковски малце подоцна претпоставувам ке зборуваме. Но не мислам дека треба да се наоѓаат на пратеничка листа, затоа што јас лично Јохан Тарчуловски не можам да го замислам дека треба да биде пратеник. Тој треба да остане како лице кое што било во затвор за Република Македонија и треба да му се најде некое соодветно место во оваа држава. Ама ако граѓаните го сакаат, зошто не би ги застапувал интересите на тие луѓе што би го избрале од таа изборна единица во која што се кандидира? Па не мислам дека е добро. Ако одиме сега по таа линија, се сеќавате дека ќе направиме едно поприлично прегрупирање, односно за процесите кои што беа од Хаг, ние ги затворивме со политички договор. Сега неговото враќање може да отвори сосема друга некоја политичка. Па и Љубе Бошковски се враќа повторно. Меѓутоа, тој е лидер на политичка партија. Има една мала разлика, што тој е лидер на политичка партија и лично за мене е изненадување што тој влегува во оваа трка за избори. Јас лично мислев дека после неговото излегување тој ќе се одмори малку од политиката, можеби ќе помага на својата политичка партија, но никако нема да биде носител. Особено што првото негово појавување на една телевизија беше поприлично изменет, но познавајќи го Љубе, ако одлучил да влегува во политичка кампања, многу брзо ќе се врати во форма. Предпоставувам, тоа е моје мислење. Господине Сарачини, што Прво, прави со ваквите потези? веднаш да кажам дека Јохан Тарчуловски не е херој кај македонците, туку кај членовите на ВМРО ДПМН. И можеби кај некои луѓе кои што инклинираат кон таа партија или имаат националистички или пак екстремистички чувства. А колега, тој се извинувам, Не, македонците се широк поим. Не мислам дека само кај ВМРО имавме во ДПМН јавноста има. критика од видни членови, дури не блиски со СДСМ. Да се подсетиме професорка Ванковска и така натаму, кои што, нели, немојте да ги ставате сега сите Јас македонци. не мислам дека само кај членовите на ВМРО ДПМН има тој симпатии.
Значи, реков Как беше членовите на приказна која што ВМРО-ДПМНЕ, предизвика ама сериозни не можете- емоции кај други И македонци кои што зашто е не се херој? дел од Затоа што ВМРО-ДПМНЕ. загинаа 10 цивили, тоа ли е херојство? Ма тоа е така доживувањето, колега. Дозволете сега, јас ве изслушав со внимание. Ако гледаме веќе од тој ракурс, поголем херој е Стојанче Ангелов, кој што бил во полиција и се тепал, пукале на него, ама во рамките на она, нели, да го парафразирам генерал Младич, у оквиру Женевски конвенција. Значи, знаеме кога го рекол тоа Младич, што се случи во Сребреница. Зарем е херој некој кој што убил 10 невини луѓе или учествувал во група Колега, која што тоа е убила судски 10 процес, невини да не луѓе? навлегуваме во тоа. Не Тоа е судски навлегуваме процес. ние, тоа е Значи, факт тој и заврши. завршен процес. Завршен точно. процес е и Херој, со- доколку тој одлежак сметате толку дека години колку има што луѓе требаше да македонците, не би бил спремен да генерализирам дека Јохан Тарчуловски е херој за македонците, како што не сум спремен да речам дека Али Ахмети е херој за албанците. Има многу албанци кои што не го сметаат Али Ахмети за херој. И Што како се ги однесува оценувате зошто вашите тој се постапки? облекол во маскирна униформа, затоа што ДУИ и ВМРО-ДПМНЕ се соголени од патриотизмот. Покажаа колку се патриоти во овие 10 години, тоест 8 години каде што се заедно во власт, бидејќи две од тие се на ДПА. Кој го избра Талат Џафери за поранешен командант на ОНА, командант Форина, за министер за одбрана на Република Македонија? Значи, да, има тука пратеници на ДУИ кои што кренале рака, ама без пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, вие не можете да го изберете Талат Џафери за министер за одбрана. Па толкав е патриотизмот на ВМРО-ДПМНЕ што се однесува визави УЧК или ОНА. Ако ја свртиме приказната натаму, во чие време се случи Сопот, Бродец, Монструм и така натаму и така натаму? Во време на ковладењето на Али Ахмети и ДУИ со ВМРО-ДПМНЕ. Значи, соголувањето на овие две партии од патриотизмот, паѓањето на таа маска, сега мора да се адресира преку вакви трикови. Јас мислам дека Али Ахмети може сега да си облече маскирна униформа и да иде улов со другарите, ама улов по планини, по мечки и така натаму, ама не улов по гласови, затоа што таа приказна кај албанците веќе не врви. Нема да им успе овој трик на партиите, мислите? Па, мислам дека они се обидуваат Особено сега. после диво населје, што Гледајте, се случи. тоа може да успее кај луѓе кои што имаат националистички предубедувања, имаат ксенофоби, се мразачи на другиот, може да успее таа приказна и си врви таа приказна. Тој дел од општеството е баја ги голем, да не се лажеме. Може да врви кај неосвестени граѓани, кај луѓе со пониско образование, кај луѓе кои што од сиромаштија нели си бараат вина во другиот. Нели затоа што така им ја полни главата политиката дека за твојата мака е крив албанецот или македонецот. Но мислам дека свесноста за вистинските виновници за оваа состојба во Македонија во која што се наоѓаме е енормно порасната, особено од кога слушнавме на каков начин се владее во Македонија. Мислам дека овие трикови опортуно може да донесат или да задржат дел од гласачкото тело, но тој процес што веќе тргна е иреверзибилен и дека ниту Јохан Тарчуловски на листата на ВМРО-ДПМНЕ, ниту пак ДУИ, лидерот на ДУИ Али Ахмети облечен во маскирна униформа, ќе спречат да се одлее огромен дел од гласовите на овие две партии. Да не заборавиме, ДУИ забележа неверојатен скор на минатите избори. 153.000 гласови. Па 2002-та, кога УЧК се симна од планина и стана ДУИ, немаа толку гласови. Кога нели беа херои, условно речено, Значи, за најголем дел од албанската Значи, тие работи успеваат секогаш, господине Срачини. Затоа ве прашам, ако во 2001 веднаш после конфликтот не успеала партијата да собере толку гласови, толку години подоцна прави рекорд. Скор, да, затоа што ветувањата беа силни на ДУИ во 2014. Дека од трите клучни позиции во државата еден ќе биде албанец. Па реториката на Али Ахмети беше јас срушив една Југославија, замислете си, зима за право дека он ја срушил Југославија,
дека па сега за една Македонија. И сега разбирате дека од тој дискурс ние добивме, откако слушнаве во бомбите кои се овие големи патриоти и како тие меѓу себе, нели, каменот, како се договараат местенки на суди, дека тука нема никаков патриотизам, туку дека тука има криминал. Дека ова е мултиетничка коалиција на криминалци. И сега ние наспроти тоа граѓанството, според мене, треба да одбере нешто друго. Ние треба овие барем тие луѓе, можеби не политичките партии, се надевам дека ќе најдат внатрешна сила да се реформираат. Но овој начин на водење на политика, овој начин на раководење со институциите, мора сега и веднаш да замине во историјата. Не сега и веднаш, туку на 11 декември. Господја Андоновска, се смешкате, зошто не се согласувате? Не, се согласувам дека Али Ахмети повеќе не може да направи, да го постигне скорото 2014 година. Лично мислам дека не може. Не сум ги видела најновите анкети, не сме виделе барем јавно, имаше одредени анкети, но претпоставувам дека мерењата сега тек ќе започнат, затоа што со почетокот на кампањата всушност најмногу се мери мислењето, мнението на јавноста. И се разбира рейтингот на политичките партии. Ако судиме според она што Али Ахмети го манифестира досега, изјавите на неговите најблиски соработници, вклучително и неговите изјави, лично мислам дека е поприлично исплашен. Не дека нема да победи, тој на крајот сепак веројатно ќе го има најголемиот број на гласачите на албанската заедница. Тогаш зашто би се плаши? Да, ама таа нема да биде толку многу голема. Ќе треба да ја дели. Тоа веројатно ќе му падне многу тешко. До сега не му паѓаше тешко, затоа што ДП во изминативе години не успеа да мрдне од онаа бројка на пратеници која што ја освојува на секој на секој избори. Сега имаме и други политички субјекти. Имаме, што е најважно, граѓани на Република Македонија со албанска националност, кои што не сакаат да гласаат за ДУИ, па дури и за некоја друга политичка албанска партија. Затоа и неговата нервоза пред некој извесен период дека, условно речено, да парафразирам, да не бидам утре осудена, дека ги смета за предавници сите оние албанци кои што ќе гласаат за СДСМ. Исправете ме ако грешно ја пренесувам. Така е отприлика риторика, нешто, дека ги смета за предавници или нешто слично. Тоа не е туку така дадена изјава. Тоа е веројатно страв дека навистина поголем дел од албанската заедница повеќе не може да се препознае себе си во ДУИ. Може би не се препознава ни во другите политички партии, но формирањето на СДСМ во овој формат во кој што е сега, во кој што гледаме дека имаат сериозни ангажмани одредени наши граѓани со албанска националност, зборува за тоа дека тие сериозно со својот личен интегритет можат да придонесат за гласови албанци во СДСМ. Мислам дека најголемиот страв кај ДУИ е токму овој. Сега не можам да зборувам за конкретна бројка како тоа се движи, колку се тие граѓани, можеби колегата знае, меѓутоа мислам дека таа бројка не е мала, не е ни можеби голема, но е доволна за да го симне ДУИ малку подоле од оној скор на гласови кои што го освојува во изминативе избори. Ајде да зборуваме малку за риториката на политичарите. Господине Сарачини, адутот на лидерот на ВМРО-ДПМН и на целата таа и на сета партија, која што 10 години на власт, е она што го направиле. Значи, што направиле? Тие имаат 10 години зад себе и имаат багаж да кажат ова направивме, ова е наше дело, ова правиме, ова е во фаза на правење, ова ќе го направиме. Меѓутоа, морам да приметам дека од досегашните настапи, што на конвенции, што на конгреси на партиите, ВМРО-ДПМН веќе не го употребува зборот ке, омилената именка на политичарите, значи ке нешто што ќе се случува во иднина, туку употребуваат фрази кои што значат еве ние го направивме, зборуваат во минато време, значи тие нешто оствариле. Меѓу другото,
нормален е, веројатно во политичката риторика е нормално да ја напаѓаат опозицијата дека не направила ништо, дека не знае, дека таа е виновна за некои претходни Дека состојби. нема програма. Дека нема програма и така натака, да. Да. Меѓу другото, на Конгресот на ВМРО ДПМН, на конвенцијата, кога ги представува кандидатите за пратеници, председателот Груевски дури го започна својот говор во спортски манир, за кого? За Македонија. И така натаму. Од друга страна, на опозицијата ја останува да ветува, а ние граѓаните да не убеди или не, со тоа фамозно ке, од кое што сите ние како граѓани сме уморни, веројатно. Меѓутоа, Заев го има зад себе, ја има општина Струмица, за која што тој тврди дека се што е досега убаво направено, е направено од него. Ако го анализираме Затоа што малку... 3 мандати, мисламе, веќе градоначелник. Трет мандат, да. Ако ги анализираме риториката на лидерите на албанците во Македонија, тогаш, еве, господинот Ахмети вели, СДСМ нема право на албанските гласови, албанскиот ќе биде втор официјален јазик. Ако го анализирате малце било кој настап на господинот Села, пак ќе видите дека игра на таа карта, дека албанците мора да ги добијат своите права во Македонија. Видете, риториката... Што очекувате од се това риторика? Единствен кој што е во позиција да се обиде да понуди. Не, мислам, опозицијата е секогаш во позиција да се труди да понуди нешто ново. Нешто што не е видено. Нешто што би требало да биде поразлично од она што го нуди власта. Мислам дека ВМРО ДПМН и ДУИ ќе се сконцентрираат, како што кажавте, на тоа што го направиле и ќе се обидат тоа да го представат на најубав можен начин. Ама го направиле? Сега можеме да дискутираме околу тоа за што направиле и како направиле. Погледнете ги параметрите, макроекономски, микроекономски, слободата на говорот. Како стоиме на светските рейтинзи по многу параметри, Македонија е срозана, деградирана држава. Половина милион луѓе иселени. Значи, супер, што се случи во Македонија? Добивме индустријски зони кои што живеат благодарејќи на буџетот на Република Македонија, кои што се полни од граѓаните. Добивме луѓе кои што работат таму 30-40 илјади, кои што добиваат по 150-200 евра. Тоа ли е економскиот напредок со кој што дојде Никола Груевски и ВМРО ДПМН, да не заборавиме во 2006 година. Човекот дојде како економист кој што требаше да ја прероди Македонија, пред се економски, нели идејата беше ајде сега ќе ставиме мораториум на етничките прашања. Па сега ајде да видиме каде стоиме ние економски после тие 10 години. Каде стои Македонија? Освен во doing business, значи doing business, нели, можноста брзо да отвориш фирма и административните пречки за да правиш бизнис во Македонија. Како стоиме, колку фирми се затвори во Македонија, колку луѓе плачат од извршители. Да не зборуваме за слободата на говорот, која што од 30 и некое место на листата на Репортери без граници, сега сме на 119-то место. Да не зборуваме веќе за тоа што веќе го ламентиравме во емисијата околу флагрантното кршење на човековите права со прислушувањето, а и во многу други аспекти, значи, што ги видовме. Значи, монтирани судски случаи, убиства на луѓе. Тогаш како да и веруваме на опозиција, тоа што велите треба да донесе нешто ново за да не убеди дека таа е таа сила што треба да не води во следните 4 години, кога имаме само едно ке направиме. Видите, според мене клучна работа за Македонија на 11 декември е да излеземе од црнилото во кое што се наоѓаме. Јас не верувам дека граѓаните на Македонија прво ќе добијат шанса да анализираат дали тоа што го нуди, дали опозицијата, дали власта е остварливо. Ние тоа го немавме дури ни во помирни изборни циклуси, затоа што медиумите се однесуваат прилично трансмисионо во изборните кампањи. Кандидатот А беше во местото Б, заедно со него беше и овој Ц, и рекоа ќе направат водовод, ќе направат ова, ќе направат она. Дали е тоа остварливо, после тоа нема анализа.
Значи, мониторинзите во кои што учествував и ги раководев во Македонскиот институт за медиуми во 2009 година, во 2011 година, за време на предвремените избори. Значи, немаме ние медиуми кои што работат онака, чекај да видим, велиш дека ќе правиш водовод, колку пари викаш дека ќе чини, за колку месеци ќе го направиш, па ќе седнаме експерти, водоводџи и така натаму, дали ова може да се направи за ова време колку што го вели тоа. Дали може би во тоа населено место не е тоа приоритетот, туку е нешто друго приоритет. Ние такви дебати немаме. Значи, повторно, дали рекол СДСМ или било која друга опозицијска партија мислам дека тоа нема да биде доминантната тема во оваа изборна кампања, туку да излеземе од црнилото во кое што се наоѓаме. Секако дека тоа што ќе го вети Социјалдемократскиот сојуз или било која друга опозицијска партија, ако добие гласови, добие довербата на граѓаните после 11 декември да раководи со државата, нема да биде така лесно за никој како што беше досега. Значи, да вети нешто и после да почне да се бави, како што Груевски вети економија, а 2007 година направи нешто што е неветено, а го исполни, смени имиња на аеродром, на стадион, на автопат и не внесе во процесот кој што заврши со ветото во Букуреш. Им даде аргумент на грците да не ветоираат и да ни ги закатанчат патиштата за прогрес во евроатлантските интеграции. Ние цело време забораваме дека ние ќе влезевме, макар и со таа идиотска кратенка фиром, ние ќе влезевме во клубот, а потоа од внатре многу лесно ќе ги сменевме работите. Зошто се случи тоа неветено, а исполнето? Мислам дека веќе не може да се игра во Македонија на таа карта. Тоа што ќе го запише, дали Социјалдемократскиот сојуз, дали било кој, во тие хартивчиња или тие книгички што ни ги нудат, верувам дека граѓаните многу подобро ќе ги читат и јас се надевам дека оваа јавност ќе биде многу посилна и дека ќе им застане на опашката на било која политичка партија што ќе добие власт и ќе рече чекај сега, ова си ветел за 2 месеци, за пола година, за година дена и ќе ги потсетуваме на тоа што го ветиле и ќе гледаме со лупа дали тоа е исполнено. Господја Андоновска, околу реториката на политичарите. Во поглед на, претпоставувам, прашувате во поглед на програмите, кои што на програмите и ова досега што имавме можност да го чуеме. Овие имаат свој грб, овие ветуваат. ВМРО ДПМН дојди со кампања што све направивме и да ги набројува сите проекти кои што се реализирани во изминативе 10 години, вклучително како што и самите често пати знаат да изјават, дури проекти кои што не биле во програмата, но се покажале како добри за граѓаните и така натаму. Не е мал периодот, тоа се 10 години и логично е да одите за тоа што сте направиле, да дадете еден поширок отчет за пред граѓаните. Затоа и таков слоганот, мислам дека е одиме напред нешто во таа смисла. Сега, колку тие проекти се добри, биле добри, тоа граѓаните ќе го кажат дефинитивно со нивниот глас. Колку им се допаднале граѓаните тие проекти, колку себе си, она што е најважно, самиот граѓанин да се најде во тие проекти. Ако јас не се препознавам дека навистина ми е подобро од тие проекти, ништо ќе ги сметам за неважички или обратно, ако јас имам како граѓанин навистина пријатно, позитивно искуство од проектите, тогаш дефинитивно нормално дека граѓаните повторно ќе му ја дадат довербата. Не можеме да тврдиме дека сите адхок ќе ги отфрлат проектите. Имате дефинитивно задоволни граѓани од некои проекти кои што ги реализирала оваа влада. Колкав ќе биде тоа бројот, како што кажав, ќе видиме на самите избори. Еднакво е логично и Социјалдемократскиот сојуз доди со тоа што ќе направиме. Да не заборавиме, ако е СДСМ 10 години, ако е ВМРО ДПМН 10 години власт, СДСМ е 10 години опозиција. Имаат само една, односно две општини во државата, тоа е Струмица и Куманово. Тоа е многу малку, за да можат да кажат и тоа е локална самоуправа, да не ги мешаме. Значи логично е да одат со предлози кои што имаат намера да ги реализираат во иднина. Меѓутоа,
и да ставите, колега, до кога ќе ги реализирате. Ако се сеќавате, ВМРО ДПМН имаше програма во 100 чекори, во која што беше заведено до која година ќе биде завршен проектот и колку ќе чини. Имаше точно таксативно наведено. Проблемот на јавноста е што не ги подсетува. Да, не се навраќа на тоа. Чекај да види. Да види. Точно, Ние точно. не ја читаме таа програма во 100 чекори, затоа што таа ни се гледа како голема тетрадка, која што немам време, ај ќе идам на митинг, можеби ќе слушнам што ќе каже. Меѓутоа таму беа за волја на вистината на наведени и годините кога ќе заврши, колку проектот ќе чини. Проблемот е во тоа што ние не ги читаме. Еднакво и СДСМ сега да направи исто таква програма во која што исто така ќе наведе до која година има намера да ги реализира проектите. Повторно ни јавноста нема да го чита тоа. Тоа сум сигурна. Затоа што македонските граѓани во изминативе години се покажало дека генерално главната работа која ги придвижува да се појават на гласачките места е револтот. Тоа е главната работа, е револт. Да не се лажеме. Никој не оди затоа што сака, затоа што чувствува потреба дека треба да ја исполни својата должност да гласа. Јас тоа многу често сум го кажувала и на помладите колеги дека Точно, се гласа против. Ако Често сакаат, можат и да го ишкртаат ливчето. Значи, ако не им се допаѓа СДСМ, ДУИ, ДПА, ВМРО, ишкртете го ливчето, но и велам постојано дека е ваша должност да се појавите на гласање. И сега македонските граѓани кои одат да гласат генерално со револт. Револт за инат на опозицијата или револт за инат на власта. Се едно како ќе го дефинирате тој револт. Но дефинитивно тоа е главната работа која што ги придвижува да се појават на гласачките места. Значи, и затоа затоа имаме ние генерално добра излезност на гласачките места. Добра излезност. Имате држави во кои што етве се исполнува цензусот. Македонскиот гласач сака да гласа, да се разбереме. Но главната работа која што го придвижува е револтот. Или кон опозицијата, или кон власта. Ако добро ве разбира, значи кој ќе успее повеќе револт да предизвика кај гласачите, тој ќе победи. Затоа и таква риториката, да се навратам на тоа, рековте риториката, Да. затоа и таква риториката на политичките партии, да го разбудат тоа чувство во нив. Да го разбудат чувството, револтот, тоа е дефинитивно најважното чувство. Да го разбудат чувството дека нештата можат да бидат подобри, излези да гласаш или немојте да дозволите да дојдат овие затоа што ќе биде многу лошо. Еднакво е револт. И тоа е главната порака. Затоа ќе видиме дека во иднина практично пораките ќе бидат во таа насока. И на едниот, и на другиот, и на третиот лидер, и на четвртиот, како сакате. Имаме уште многу малку време, ве молам кусо и да ја закружиме оваа дебата. Ако се согласиме дека изборите сепак се математика, Добро. тогаш, еве, вие сте прилично храбар, господине Сарачини, умеете и да прогнозирате и да тврдите, еве, што очекувате на 11 септември, или ако сакате еве да прогнозирате победа на кого? Мислам дека нема да има победник. Дури и ВМРО ДПМН да добие повеќе пратеници од СДСМ и дуи да добие повеќе пратеници од другите опозицијски партии, мислам дека тој збир заедно нема да надмине 62. И да се случи обратно, СДСМ да добие повеќе пратеници од ВМРО ДПМН или некој субјект во албанскиот кампус, што е, мислам, малку потешко, да добие повеќе пратеници од ДУИ, мислам дека и тој скор нема да биде повеќе од 62. Ние всушност ќе влеземе повторно, ова што го имаме досега, ќе го имаме и по 11 декември, дека ќе имаме веројатно поширока коалиција, можеби и концентрациона влада, каде што балансот на моќта ќе биде распределен на повеќе играчи, а програмата на таа концентрациона влада ќе бидат итните реформски приоритети на Прибе. Доколку се случи изненадување, за мене непријатно изненадување, ВМРО ДПМН и ДУИ да го пробијат тој скори, да успеат да состават политичка влада, тогаш мислам дека во ризик ќе се доведе опстанокот на специјалното јавно обвинителство. Мислам дека ќе се употреби лостот во Уставниот суд, бидејќи таму уште стои иницијативата за оценување на уставноста на СИО во ФИОКа, но сметам дека доколку се дрзнат да направат таков чекор,
Немојте да заборавате дека сите анкети велат дека граѓаните, над 60% од граѓаните ја поддржуваат работата на специјалното јавно обвинителство. Но доколку се даде сигнал од страна на гласачите да биде тоа така, ние можеме да влеземе во нов циклус на криза, но овој пат малку понасилна од тоа што го имавме досега, и тоа ќе биде опасно за опстанокот на Република Македонија онаква каква што ја познаваме. Зачин во оваа приказна може да бидат меѓуверски и меѓуетнички тензии. Господи Андоновска, дали ако не ќете да прогнозирате или прогнозирајте тоа што да очекувате? се прогнозира, се разбира, особено ако ги немаме пред себе точните анкети сега, да видиме како се движат политичките партии, бидејќи неретко може да се случи многу промена во текот на кампањата. Тие бројки во принцип не се некои големи во текот на кампањата, но самата кампања некогаш знае навистина да изненади и да направи сериозна промена. И едните и другите бараат 63 пратеници, бидејќи тоа е магичната бројка за составувањето на владата. За сигурна влада. За сигурна влада, во која што ќе поминува, се разбира, законските решенија, онака како што таа одредена политичка партија ги замислила. Мислам дека ако зборуваме досега, ќе видиме, рековме во текот на кампањата, таа бројка од 63 пратеници во моментов е недостижна. За ниту една партија? Да, за ниту една партија. Во моментов веламе недостижна од 63 пратеници. Не мислам дека може ниту ВМРО-ДПМН, ниту СДСМ да добие. Но секако една од тие две политички партии ќе има повеќе освоено пратенички места и таа, се разбира, таа политичка партија ќе ја формира владата. Сега со кого ќе ја формира владата многу зависи од останатите политички субјекти, особено, како што реков, помалите партии кои што се здружуваат и колку ќе излезат, со колку пратеници ќе излезат. Факт е дека овој модел на гласање не им нуди голема можност на малите политички партии. Тие нивните гласови одат во етер, никако да разберат дека треба да се здружат и дека за да бидат сериозен опонент на едните или на другите. Меѓутоа, еве, имаме некои здружувања кои што можеби ќе дојдеме во ситуација двајца пратеници да бидат клучни. Ќе рашараат Да и бидат парламентот клучни. и владата идна. Да, да бидат Так. баш јазикот на владата. За составување на едната влада. Така да во овој момент не може. Можеби во текот на средината на кампањата ќе се осудам да прогнозирам. Тоа ќе биде причина повторно да бидете Со наши задоволство. гости во Телевизија 21. Јас ви благодарам што прифативте да бидете дел од Благодариме Клик на Плюс поканата. вечерва. Благодарам. А вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието. Останете со нас, следуваат вестите на албански јазик, а веднаш потине на македонски од дежурната екипа ви посакувам пријатен викенд.